Денес во ритамот на градот ексклузивно гостен е хрватскиот музичар Дарко Рундек, тој вечерва во Хираклеја, во амфитеатарот, ќе одржи свој концерт. Пред ова интервју истакна дека тој за прв пат доаѓа во Битола. Пред се, добро дојдовте во Битола на Тера телевизија во ритамот на градот. Како сте, како се чувствувате прв пат, кога веќе погледнете Битола, направивте една фотографија која ја споделивте на социјалните мрежи, па пред се, колку ви се допаѓа Битола? Па, Битола ми е супер. Битола ми е супер. Многу ми се допаѓа тука, една црква каде има многу зеленило. Сакам да седам таму под сенка, да почувствувам мир. А и џамиите наоколу се убави. Еден убав балкански град со еден збор, па и во вистинска смисла на зборот. Така. Вечерва со концертот, нели после она цела пандемија која што се случи, доаѓате првпат во Битола, првпат концерт во Битола. Како се подготвувавте, бидејќи беше време на пандемија, како работевте како музичар во тој изминат период, па еве за сега да имате енергија и материјал сето тоа да го направите во еден концерт? Па енергија не фали, фалат само можности за таа да се потроши. Ова ми е трет концерт од како почна целата пандемија, а енергија собрав од тоа што чекав да излезе за прилика за да можам да свирам и за да настапувам. А за да настапувам пред македонската публика, од секогаш ми беше фино, бидејќи е доста чувствителна публика. Се надевам дека ќе биде добро вечерва тука. Добро вечерва со мене. Така, за време на карантиното, на кога се седеше дома, кога требаше да останеме нели во своите домови, како го поминувавте времето, знам дека нешто имаше тука поврзано со маслинки, што па за што се работи. Да, а мислам мој дом за време карантена е био мојот дом за разлика од на останатите луѓе беше во едно село, а не како многумина кои карантинот го поминаа во стан. Јас бев во едно село и можев слободно да шетам, а да не сум во контакт со никого. Така да тој период го поминав доста добро. Бев еден од среќните што позитивно влијаеше карантинот врз нив. Многу ми е жал и за луѓето кои не можеа да го прават тоа. Ете, веќе од долги години сте на музичката сцена, од 95-та започнала вашата соло кариера. Како е да се одржи тој континуитет, да се има постојано хитови и она што луѓето ќе го сакаат? Дали има некаков концепт на нешто, тоа знаете како ќе се движите? Како да се одржи вашата кариера, да биде актуелна константно? Па ево, још година, две, па ќе у пензију. Па добро сега, не знам дали има пензија за музичање. Не, али мислим... Уште година, две и ќе одам под пензија. Јас никогаш, барем не толку многу, не сум ја форсирал мојата работа и кариера. Така некако спонтано се движеа работите. Бев во круг на добри луѓе и сето тоа си дојде само и природно. Така, и бидејќи сте искусен музичар, што ќе им препорачате на оние млади музичари, бидејќи многу сакам вака кога има некој што е искусен да даде некоја порака или некоја препорака на оние млади музичари, како да се движат тие во нивните музички води? Да, мислим да е јако важно да... Јас од секогаш сакав да се изразувам онака како што најдобро знам, а и во традиционалната музика секогаш се бара начин како тоа да го изразиш оригинално, а кога се работи авторска музика секогаш е добро да создаде свој простор каде луѓето ќе можат да го пронедат она што ти го работиш, да не е туѓо, да е твое. Музиката е широка, на неа можеш се да срушиш и потоа наново да градиш. Тоа е игра без граница. Вечерва 21 часот, антички локалитет Хираклеја, вашиот концерт, како ќе ги поканите битолчани и што ќе очекуваат таму? Ми сме направили неки репертуар кој е... Подготвивме еден репертуар од сите наши хитови. Песни кои сите сакаме да ги свириме, а верувам дека и публиката сака да ги чуе и пее со нас. Ќе има и неколку песни од овој моментален состав, Дарко Рундек и екипа, од нашиот нов албум кој се вика Брисани простор. Уште немаме објавено многу песни од него, но 2-3 се вртат на радио и на телевизија и се надевам дека македонската публика ги има слушнато и дека тоа ќе му се допадне и вечерва на концертот. Благодарам ви, посакувам успешен концерт вечерва и ве чекам уште еднаш по Битола, ако не на концерт, барем на кафе на Широк Сакак. Такође. Исто така. Ви благодарам многу. Тоа беше Дарко Рундек, а вие не пропуштајте вечерва во 21 часот во античкиот локалитет Хираклеја. Дарко Рундек и екипа и нивните најголеми хитови. Па забавувајте се, вечер ќе се видиме таму.